Овие филмски кадри покажуваат дека на луѓето што живееле во овие куќи им се случило нешто многу страшно. Во овие некогашни домови, немногу одамна, детскиот плач, жагорот од човекот, бил нормална секојдневна работа. Овие снимки пак би можеле да бидат направени, речеси, во секој град, во кој да е дел на светот. Сепак, местата на кои се снимени и едните и другите филмски кадри, едно од друго се оддалечени околу 500 метри. Тоа е главниот град на Либан, Бејрут. Тој е таков, полн со контрасти, како и Либан, земјата чиј главен град е тој. Немногу одамна, во 1978 година, во оваа земја се водеше граѓанска војна. Основните актери на боиштето во оваа мала земја беа прогресистите и фалангистите. Но тие не беа единствени во 4-годишната војна. Што е уште позначајно, причината за војна не беше само расчистувањето на меѓусебните сметки. Инаку, ситуацијата во овој дел на Блискиот Исток не била толку тешка, толку непредвидлива. Да се биде денес Либанец, значи да се живее буквално со сите спротивности со кои денес се соочува човекот во светот. Токму така, да се живее со нив истовремено секој ден, таквото живеење да го сочинува животот, а тоа да биде нормално. Зошто е ситуацијата таква, може би до некаде е јасно. На таа територија живеат Либанци и Палестинци, а веднаш до нив се наоѓаат Сиријците и Израелците. Во овој момент има три признати и легални држави со собствени територии. Сирија, Либан и Израел.
Potrebna je ušte jedna, no barem za sega ne može da se najde. Та може би е најважната причина што во оваа земја се водеше 4-годишна граѓанска војна, но и покрај тоа, откако беше склучено примирие, сепак пукањето не престана, иако на дел од територијата беа присутни представници на Арабската лига само од Сирија. Но како ќе се решава загадката понатаму? Ова прашање постојано висеше во воздухот, тоа не е симнато ни денес, иако мировните сили на Обединетите нации се уште се наоѓаат главно во јужниот дел на земјата. Сирийските власти одлучија да ги повлечат своите единици од Либан, па така во оваа земја најверојатно нема да има ниту еден представник од Арабската лига. А тоа сепак не е едноставно, зашто уште веднаш Израел, а со тоа и Мајарот Хадат, како да започнаа поинаку да се однесуваат отколку досега. Веднаш по најавата дека сирийските сили ќе ја напуштат територијата на Либан, следуваа агресивните однесувања на израелските сили и на единиците на Мајарот Хадат. Оттаму во последно време се почести се информациите дека однесувањето на бегалците од јужен Либан е панично. Едно од многобројните примирија кои беа склучени во Либан за време на граѓанската војна во 1978 година меѓу сирийските сили и либанската десница. Откако беше дочекан и крајот на граѓанската војна, тоа сепак не значеше и мир за либанскиот човек. Во 1979 година се судрија силите на Израел и Либан. Сепак, набргу потоа, следуваше повторно мир, прекин на огинот меѓу овие две земји.
Во тоа време се водеа многу разговори меѓу државниците. Ова што го гледаме е разговор меѓу министерот за надворешни работи на Либан Бутрос и тогашниот министер за надворешни работи на Иран Хамад. Најнемирниот дел на земјата е Јужен Либан. А од тој дел најмногу бомбардираниот град најверојатно е Тир, кој се наоѓа на југот од земјата. Пред извесно време се знаеше барем кој е мирниот, а кој немирниот дел на земјата. Исто како што и главниот град на Бејрут е поделен на два дела, оној што го контролираат фалангистите и прогресистите. Таму е пристаништето на градот. Тоа сега не се употребува, бидејќи е бомбардирано исто како и овој дел на Бејрут. А таму се наоѓа и зелената линија на Бејрут, улицата која градот во секој поглед го дели на два дела. Сега, откако од југот почнаа да се преселуваат многубрени жители на северот земјата, бегајќи од бомбардирањата и крвавите артилериски двобои, сега веќе, барем според настаните, не се знае каде е север, а од каде почнува југот на земјата. Сите што се понетерпеливо ги очекуваат деновите на конечното примирје, со ширум отворени очи ги дочекуваат резултатите од средбите на Елиас Саркис и Хафез Ел Асад и на сите други чија тема на разговор е мир на Блискиот Исток.